До 31 октомври истекува рокот за пријавување на субвенции за житните култури кои се предадени во преработувачките капацитети и во мелниците. Оваа финансиска поддршка ќе може да ја користат земјоделците кои имаат површини од 10 до 50 хектари, со приноси повисоки од просечните. Земјоделците кои произведуваат пченица, јачмен, сончоглед, рж и овес можат да поднесат барање за добивање дополнителна субвенција од 4800 денари за хектар. Услов е житото да биде посејано со сертифициран семенски материјал на површини од 10 до 50 хектари и да биде предадено во индустриските преработувачки капацитети. Исто така, треба родот да биде поголем од просекот, односно да се ожнеани минимум 4000 килограми пченица од хектар, 3000 килограми јачмен, рж и овес или 1800 килограми по хектар за сончоглед. Барањата се доставуваат по пошта или директно во Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој.